Добро утро и од мене во Слободен печат. Утрово ве носиме во Африка и тоа ни помалку ни повеќе него во топлата Замбија. Продолжуваме со серијалот Успешни македонци по светот. Утрово го имаме Светислав Ѓурич од Африка, како што кажав, еден од македонците кој што работи секаде по светот со една малку необична професија, менаџер на казина. Во моментот е собственик и на негов приватен покер клуб, колку што сум информирана. Светислав, најпрво добро утро и ти благодарам што ја прифати поканата за Слободен печат. Добро утро и до вас, и благодарам што ме поканите. Те најавив како еден урбан лик кој што пред 20-тина години својата иднина ја побара по светов. Работеше во многу држави, почнувајќи од Малта. Еден период беше во Даблин, во Ирска, беше по, меѓутоа беше и по скопскиве и македонскиве коцкарници како менеджер. Од каде Африка и зошто токму Замбија? Епа сега, не како почнувајќи од Малта, него завршувајќи во Малта. Ја почна во Африка. 2006 година работев во Александар Палас. И имав еден менеджер кој што беше шкотланджанин, и така пристоен човек, ни беше заедничко тоа што бевме 20 пасионирани риболовци и така се сближивме. И јас едноставно во еден неврзан разговор го прашав дали може да ми обезбеди некој контакт за да би искочил надвор од Македонија, затоа што во Македонија имам пројдено на малтене сите казина. Тогаш кога му го кажав тоа, јас повеќе мислев за Америка, за Англија, некои поцивилизирани земји, вика не биди будла, вика иди Африка. Кога ми кажа Африка, моца ме збуни, знаеш, Африка, затоа што ја тогаш бев исто како што се сега сите македонци кои што дошле тука. Значи, предаде тука, они мислат, Африка е, ти живееш и на улица. Да, не очекува дека е урбанизирано и дека е сосема нормално. И ми рече, ако одиш Африка, вика, оди само во земјите што се под или над екваторот, тамо ти се тие најубаво. Така да ја почнав прво 2007 година во Танзанија, таму поминав две години. Потоа дојдов во Замбија, отворив касино во 2010 тука, па ме пратија тука во Малави. Од Малави отидов за Гана, од Гана ме пратија во Кенија и од Кенија пак се врати во Замбија. И завршив во Замбија негде ка 2015 година, решив дека ај да видам доста ми малце, да видам дали ќе можам нешто да направам дома. Дојдов дома, видов каква е ситуацијата дома и не издржав ни 6 месеци. Од таму отидов за Малта и таму останав 6 години. Работев во најголемото казино во Малта, но во Малта се осеќав како птица во златен кафез. Значи, се беше супер, ама мене нешто не ме држеше таму. Малта е, знаеш каква е Малта, 27 км дугачка, 17 широка, све е камен, карпа. Така, карпи. Нема никакво зеленило, имаат 17 дрва у цела Малта. И еден ден, и веќе почнав да барам некој подобар момент, подобар контакт за да можам да искочам надвор од Малта. Така да бев во Загреб известно време, потоа отидов за Даблин, од Даблин отидов за Ирак, и од Ирак се врати во Малта и седнав еден ден и викам, чекај се ова, кај да се консолидираме, да видам кај сум бил најсрекен, кај ми било најубаво за сито, за цело ова време. И така дојде Замбија. И не чекав ни се врати ден, практично на почетоците твои. После два дена се фатив авион и дојдов тука и решив од тука веќе не мрдам. Значи, значи ли ова дека Македонија нема да те види наскоро? Да не кажам никогаш. Ајде да се вратиме на почетоците. Од каде љубовта кон казината? Колку време си во овој бизнес и од кога се почетоците? Љубовта од казината почна сосема случајно. Имаше една случка кога татко ми имаше некој состанок со човек кој што работеше во Легранд казино. Човекот се викаше Ѓоко Кранго. И состанокот беше баш у казино и он ме зема со мене да му правам друштво. Кога влегов у казино, значи самиот првиот чекор кој го направи во казино, као некоја магија да ме обзема. Значи она затемнето, светло само над столовите, некоја фина музика, се слуша само звукот на топчето, жетоните, картите, знаеш, некак нешто ме магевса. И ја реков, ова е професија за мене. И
испадна тогаш лотарија на Македонија, отвараше ново казино, као најмодерно казино у Македонија, на кровот, значи на најгорниот спрат на лотарија на зградата, се викаше Шери Касино. Тоа беше 90-та година. И тогаш влегов во казино, заврши курс, курсот траеше 6 месеци добри, и од таму знаев дека тоа ќе биде работа што ќе работам цел живот. Колку време си во овој бизнис? Работи, али скоро ме влече, да. Колку време си во овој бизнис? Колку години? Рачунај се, 90-91, значи до сега се 34 години скоро. Така. Ајде малку околу животот во Африка. Ти си семеен човек, децата ти се живеат таму, мислам, семејност е таму. Не. Јас сум семеен човек. Децата се во Скопје. Аха. Децата се во Скопје, јас сум овде сам. Едноставно, они сака да живеат таму. Така. Значи, Македонија е за нивте малце погодна, пошто овдека е, значи, под друга е ситуацијата. Они таму можат да искочат на улица, си играат со комшиите, со децата, цел ден се на улица. Овдека е малку поинако, знаеш. Овдека си странец и... Овдека, како да ти кажам, да не ме разбереш погрешно, овдека нас не гледаат како знак за долар, в принцип. Овдека си белец. А тоа, иначе, белците тука, што се мора да бидат на висока позиција. Значи, не може да добијат работа, обично, например, да сака некој да дојде да рече, јас сакам да бидам бармен. Аха. Тоа нема теорија, нема шанса тоа се деси, затоа што таквите работи обично ги работат локалците. А белците се тука на менеджерски позиции, на директорски позиции, затоа што за нив белецот е еквивалент на знаење. Значи, ти си белец, ти знаеш, ти имаш искуство, ти имаш едукација. Овдека едукацијата е малце на многу ниско ниво. Се е тоа плански направено, мислам, ја разбирам зашто е да така. Школите се многу скапи. Не може секој да си ги дозволи. Така да, например, еве, јас живам на едно место каде што баш преку улица тука имаш школа која што се вика Лусака International Community School. Таму е месечно по дете 1100 долари. Така. Така да, ретко кој може да си го дозволи тоа да ги праќа деца таму. Како околу животот те праша во Африка? Колку степени е во моментот? Каква е климата? Лесно ли може да се прилагоди човек од Балкан на таа култура там? Еве, ќе ти кажам еден пример, личен пример. Мајка ми беше да ме посети. Мајка ми има 76 години. И она е, знаеш каква, све ова ме боли, она ме боли, хипохондрик, трча по лекари, дојде овде, глас не пушти. Значи, се врати дома, после 3 месеца, и вика, сите пријатели ми викаат, под младена сум. Знаеш? Да. А тоа, климата е многу убава тука. Значи, Замбија е на 1300 метра надморска висина и тоа е како плато. Значи, нема планини, се е равно, како Војводина наша. И климата е вечна пролет. Значи, да. Тука има лето, зима, есен, такви работи нема. Значи, тука има две сезони. Има дождовна сезона и сува сезона. Сега моментално дождовна сезона, и температурата доаѓа од 23 до 29-30 степени. Така. Кога е многу топло, значи доаѓа до 34-5 степени, али издржливо е, затоа што има многу зеленило. Доаѓаш нема горе. Да, од еден друг свет, извините, прекинав, кој што е непоимлив за македонците. Кажи ми како околу животот надвор од казино во Замбија. Како ти протекува еден работен ден и има ли место за забава, бидејќи кажа дека белците се 90% од тие што се присутни таму се на раководни функции? Забава. Забава има, зависи од тоа како ќе си направиш забава. Значи има екстра модерни клубови, има екстра модерни дискотеки. Забава има секоја недела, значи петок, сабота, недела, значи нонстоп има забава. Не сум ја баш по тие спортови многу, дидам по забави во малци годините, а и друго, јас сум малце дома шар, сакам да си средам дома и сакам поише гости дома да ми доаѓаат. Забава има колку сакаш. А инаку безбедно е. Значи, Замбија е една од најбезбедните земји, затоа што луѓето се многу приемчиви, многу се доброчудни, знаеш, многу се... Овдека многу ретко можеш да сретнеш некој да те закаш, например, на расна основа. Овдека е безбедно. Луѓе доаѓаат и живеат многу пристојно се живе. Животот надвор од казино, значи, луѓе мора да сватат, добро, тие што дојдат тука, што ме посетија, видоа. Значи, Замбија ти е по
кога ќе дојдеш во Лусака, се осеќаш исто како да ќе дојдеш во Њујорк. Значи имаш екстра супер модерни трговски центри, огромни трговски центри, продавници, значи малтене сите марки. Така брендови може да, ги... може да се купат. Да. Со тоа што, со тоа што знаеш, они доаѓаат со една предрасуда дека а доаѓаме од друга земја, овие се црни, не знам како ќе не прифатат, знаеш, така. Иначе у принцип се е окей, се е супер. И луѓе многу лесно се навикнуваат тука. Знаеш, има некоја магија тука, не знам зашто, значи тоа сум го приметил не само по мене, него и по многу други луѓе што биле тука и што се вратиле пак или останале. Еднаш кој ќе дојде тука. Значи или тежна и сонува да се врати или останува тука за секогаш. Колку македонци има во моментов во Замбија? Се дружите ли меѓу себе? Еден од двајцата македонци што сме само... тука. Да. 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 Значи имаме само јас и тој Бранко се вика човекот, инаку човекот е главен и одговорен за аеродромот Кенет Каунда, значи да најглавниот аеродром во Лусака. Он е man in charge таму. Он раководи со тоа и други македонци нема. Има многу голема српска комуна. Так. Затоа на времето на Југославија Тито беше многу добар пријател со Кенет Каунда, со првиот председател на Замбија. И тука имаше на времето 7000 фамилии српски. Имаше дури и две големи фирми, српски фирми, као например Кенас Бетон, што е грани такви фирми, гиганти. Така да сите овие магистрални, оние главни патишта се направени од екс-југословени, сите високи згради, овдека редко да сретнеш висока зграда, ако е висока зграда, знаеш дека е административна зграда. Сите тие згради се направени од југословени и многу од нив остана. Така да сега моментов има околу 150 фамилии тука српски. Спомна семејства, кажа дека си во моментов сам таму. Исто така ми спомна дека во Македонија не ја гледаш својата иднина. Што станува со семејството? Дали твоите деца со тек на време планираш да ги земеш во Замбија? Знаеш како? Тоа треба они сами да осетат. Затоа што на сила не можеш да натераш никого. Прво треба да ја сватат ситуацијата во Македонија, да видат колку они можат да се снајдат и да просперираат у Македонија. Јас како што гледам каква е ситуацијата сега, тоа е многу тешко ќе се случи. Така да тоа останува на нив. Во секој случај врата им е отворена. Кога сакат може да дојат, премда моите деца се мали, значи ќерка ми е 13 години, сега во јули ќе пуни 14 и сега она на пример е далдисана по одбојка. Игра одбојка за некој македонски клуб, инаку високо е 1,78 за свој 13 години, така да веќе и подметнуваат договори да потпише и сега она е малце фокусирана на тоа, така да вика, не, јас сакам тука да се тренирам, да се одам на тренинг, додека син ми е 8 години малец, оке, уште не може да резонира она, да каже, да одлучи, така да оставам на времето и оставам на нив. Те посетуваат во Замбија? Какви впечатоци имаат од таму? Секој случај, јас едно знам дека ако дојат тука, ќе имаат многу поголем успех и ќе успеат во животот многу повеќе тука, него во Македонија. Те прашав, не знам дали ме слушна, дали те посетуваат во Замбија, какви им се впечатосите од там? Види, они пред година дена отидоа, значи тука беа, впечатотите им се убави затоа што Замбија е прекрасна земја. Еса, едино тоа е тоа што им пали друштво. Значи, знаеш како е овдека, не е како една сајке си одиме на гости, кидам кај другарка ми, овдека малце е по-другачије. Светислав, ке морам да те вратам малку назад во одговорот на прашањето, имаше проблем со звукот. Кажа да. Дека пред една година биле тука и си заминале од Замбија. Значи, беа тука, они беа пред една година тука беа, значи уча и школа тука све фино функционира, али проблемот е тоа што им фали друштво. Так. Овдека е малце различно, не е како кај нас, например, сакам да идам кај другарка ми на кафе, и одам, тропам на врата и влагам натре. Дека е малку поинаку, значи малце се позатворени и почесто беа дома и така да сега кога отидам во Македонија, знаеш, со тоа друштво што го има тамо, се осеќаат многу по-комотно и многу ме побаво тамо. И затоа е проблемот да дојат тука, знаеш, затоа и се нечка. Затоа и ката не, ај чека да поседеме уште малце тука, другарките, другарите. Така да ти кажа, врата ми отворена, кога сакаат може да дојдат, само што ја не форсирам ништо.
Една препорака до македонците. Дали е држава во која што може да се живе за работи или треба само туристички да се посети? Туристички да дојдат е, мислам, препорака број 1. Тука се викторини, водопади, тоа се, тоа е едно од 7 чуда у светот. Тука има многу национални паркови, кај што има многу, многу што да се види. Од друга страна, да се дојде тука, да се бара работа, како што, например, може да се бара работа во Лондон или во, на други места, во Малта, тоа не може тука. Значи, тука мора некој да те викне и да ти извади работна дозвола. Так. Инаку, као туриста, можеш да седиш 90 дена и немаш право за работа. А ако доаѓаат, например, за инвестиција, знаеш како ќе ти кажам, ај, вака се да ме сватиш по-пластично. Овдека е како во Македонија или како во Југославија пред 40 на 50 на години. Значи има многу простор за инвестиција, многу простор за бизнес, има многу простор за работа, а ние сме по принцип вредни луѓе, така да ако некој сака да дојде и да инвестира тука и да направи бизнес, ќе успе сигурно. Така. Светислав, ти благодарам многу за гостувањето во Слободен печат и за одвоеното време. Во моментов, само за крај, кажи ни која е твојата позиција, бидејќи на почеток те најавив како еден од менаджерите на казина, меѓутоа оно што го знам дека си и собственик на приватен покер клуб. Што значи тоа, пластично? Јас у моментов, значи сум добил бинго, како да ти кажам. Сега не работам у казино, работам во спортска кладилница каде што има слот машини, значи електронско. И за прв пат во моите 33 години работам работа која што е во моја бранша, ама работам дневна смена. Значи работам од сабајле до поручек, значи нормално. Так. И многу, многу е подобро. А инаку имам свој приватен покер клуб, тука не е тоа проблем да се добие, дозвола да се направи. Убава работа е тоа, значи функционирам со тој покер клуб веќе 2,5 години. Имам стандардни играчи, значи стандардна клиентела имам од некои 150-160 играчи, така да во секој ден имаме игра, секој ден сме бизи. Так. И тоа го правам повеќе како хоби, знаеш што, најубаво е кога хобито ќе го направиш да ти биде професија што ќе ти носи приход. Да. Е, ја успеав тоа да го направам, така да задоволен сум по секој поглед. Уште еднаш ти благодарам за гостувањето во Слободен печат. Вие, почитувани гледачи, останете со во нашата програма, следете не на веб изданието и очекувајте го нашето печатено издание. Имајте пријатен ден.